Денеска конститутивна седница одржа Националното координативно тело за следење на состојбите со недискриминација и реализацијата на законите, подзаконските акти и стратешки документи во оваа област. Во својство на координатор се обрати Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска, која нагласи дека во работата на ова тело сечие мислење ќе биде ценето, а конструктивните критики кои ќе дадат придонес во унапредување на состојбите се добре дојдени. Министерството за труд и социјална политика смета дека потребата од формирање посебно тело за координација и следење на состојбите со недискриминација е пред се заради подигнување на транспарентноста во работењето на државните институции во оваа област, координација на активностите меѓу институциите и организациите, Сдруженијата на граѓани и меѓународните организации, заедничко воспоставување приоритети на годишно ниво во оваа област врз основа на меѓународни и други извештаи и анализи, како и континуирано следење на состојбите во оваа област и заедничко предлагање мерки за подобрување на состојбите. Во работата на Националното координативно тело за недискриминација учествуваат 36 представници на министерства и други државни институции, граѓански и меѓународни организации, синдикати и институти. Формирањето на ова тело е во насока на спроведување на програма за работа на владата на Република Македонија 2017-2020 и стратегијата за еднаквост и недискриминација 2016-2020. Со што од Министерството сметаат дека ќе се постигне подобра координација и ефикасност на механизмите за спречување и заштита од дискриминација, а во насока на градење на еднакво општество за сите.